правилна форма за окружен епитетот на или епитетите на покојникот. Како што ги сеќаваме во текстот, овде ги кажува сите негови претходници, почнувајќи од неговиот татко, и нагласува дека тие се крв на децата на големата мајка. За секој од нив, затоа што може крвно да се врзе со неговиот татко, неговиот дедо, прадедо и прапрадедо, кој што е основач на династијата. И на крај кажува во предпоследниот ред дека тие се први на куќите на боговите, односно на храмовите, и дека како такви треба да бидат први напишани во храмовите. Значи, и ќе видиме понатаму што значи тоа и зошто тоа го истакнуваме. Потоа, наложува да биде направен цртеж на кој што ќе биде прикажан царот. Значи, прво ги прикажува неговите претходници, потоа го прикажува царот, понатаму. Потоа кажува дека треба да биде на камен направена статуа, на која што ќе се гледа дека царот, клечејќи со на земја, ја бара камата на државноста или камата на Озирис од божицата Лача, односно божицата Изис, која што е попозната со грчкото име. Потоа, кажува дека треба да биде нацртан цртеж на неговиот град и на главниот бог на тој град и треба да биде поставена статуа на ќерката на големата мајка, тоа е божицата Хо, која што ја споредува со богот на писменоста кој старите египтјани, а тоа е Тот. Значи прави пандан, за да може да ослика која божица и со каква функција се наоѓа таму. И потоа кажува дека свештениците ќе треба на овие камења, кои што се наоѓаат на секој од храмовите, приквечер, изутрина и на пладне да се молат призивајќи ги нивните души. Зошто ова го истакнуваме? Гледајќи ги текстовите од египтолозите, кои што коментираат копии на камења, копии на камења од розета, кои што се дополнително најдени, каде што се сите цели зачувани, заедно со ѕидовите каде што се најдени, ние доаѓаме дека истата композиција археолозите ја откриваат. Ова што го читаме го има само во средниот текст, во другите текстови го нема, и спрема нас е многу логично да го нема. Ако е ова текст на живите господари, тој само на господарите може да им нареди нешто да направат. Другите нации, иако им нареди нешто да направат, ќе треба да барат дозвола од господарите за да тоа го направат. Затоа што светилиштата, храмовите во тој период биле на, речени, на ниво на држава и дури темели на државата. Значи, ова е, иако е различно од грчкиот текст, доказ дека сме на прав пат. Имаме нешто што сега за прв пат археолозите може да го докажат, може и да го соборат. Меѓутоа, од она што досега е најдено, се сведочи дека она што ние го читаме, ама ние го читаме, никој не верува после нашето прочитување на текстот. Значи, потоа бараме дали ние сме во право, а не прво да прочитаме, потоа да измислуваме. Тоа е начинот на нашата работа. Некој може да верува, може да не верува, да не работа. Понатаму може. Ова се сите текстови од овде па понатаму се сложуваме дури на ниво на знак, што значи на ниво на слог, со она што е, да речеме, грчки превод, но со една забелешка се сложуваме содржински. Составот на речениците е малку различен. Во речениците во грчкиот текст, составот на речениците е кој треба да направи, што треба да направи, кој треба да направи и некои додатоци. Кај нас е многу личи на што учевме во основно подмет, природ и додатоци, како облик на реченица, која што важи во македонскиот јазик и ден денес. Значи се кажува кој треба нешто да направи, што треба да направи и епитетите при тоа придружени до целата композиција. И уште еден впечаток од ова што го осознаваме, тоа е дека овој текст е далеку, иако е содржински ист со грчкиот, е далеку побогат во начинот на изразувањето. Има далеку повеќе зборови. Тоа и не мора човек да биде гениалец за да тоа да свати, затоа што многу едноставно може да се каже. Имаме толку и толку словови знаци кои може да се пребројат,
имаме толку и толку буквени знаци, слововите знаци се множат по два, бидејќи има два звука, се споредуваат со буквените знаци, тоа го направил уште Томас Јанг 1815 година и рекол дека овој текст е најверојатно оригиналот затоа што е далеку побогат од другите текстови, едноставно макотрпно бројќи ги знаците и множејќи со два и споредувајќи ги едноставно звуците. Колку повеќе звуци има во еден текст, толку е најверојатно побогат. Тоа е, мислам, нема ни логика, тоа е аксиоматски следува. Можеме да појдеме на последните два реда, значи 31 и 32. Тука имаме уште една разлика. Значи, при крајот на 31 ред почнува она, да речеме, главното што царот на крајот го кажува, а тоа е да се направи од камен статуа на големата мајка, потоа да се направат од камен и да се постават во храмовите овие камења, односно декретот, кој што тој го пишува. При тоа, во овој текст кој што ние го читаме, прво се кажува во храмовите на кои богови се поставуваат тој камен, се цитираат териториите каде што треба да се постави тој камен и на крај се кажува на кои писма треба да биде напишан камен. Во грчкиот текст е малку поината овој содржината, затоа што предпоставам дека тоа е карактеристика на јазикот и на начинот на обраќање помеѓу самите грци, така да тоа не е нека голема пречка. Дополнително само сакам да кажам дека имаме тука два моменти кои што пријатно ни изненадија. Прво, ние читаме дека каменот треба да биде поставен на територија на Египет, но само во главниот град. До сега археолозите немаат откриено ниту една копија од овој декрет надвор од територијата на Александрија и се принудени да денес во денешната наука, тоа лесно може да се најде, да бараат објаснувања зошто надвор од Александрија нема ни еден камен. Па се наоѓаат разноразни причини, дека фараонската власт била слаба, не може да се постави, па производството има да одавно, па не може да стигнат, бидејќи имало многу верски објекти, ама ние овде читаме дека директно фараонот наредил само во главниот град. Третата територија, каде што треба да се постави каменот, посебно ме фасцинира заради една работа. Ние прочитавме дека треба да се постави во срцето на земјата на богот Јо на Танани. Зборчето на Танани ние го поврзавме со Натанија, но пред една година имав средба со репортер Господин од Израел и го прашав дали воопшто некој такво зборче има, па вика господине, тоа е свето зборче за секој хевреец, муслимин. На Танани, на хеврејски значи ветената земја. Односно тоа името на Израел, древното име на Израел. Пошто тие на хеврејски така го изговара. Е сега, колко е шансата тоа ние да го прочитаме, без онака идеја да нема нешто читаме, тоа оставам на другите да заклучат, меѓутоа тој е резултат кој што го добиваме, а потоа побарашме по, да речеме, историите, дали во тој период, во периодот на Птоломеј V, Птоломеите владееле со Израел и вистина територијата на Израел била гранична територија помеѓу династијата на Селеукидите, која што е наследник на еден од генералите на Александар Селеукид, како што е династијата Птоломеј, наследник на генерал Птоломеј Сотир, и дека Израел во тој период, периодот на Птоломеј V, бил под власт на Птоломеите. И уште една територија, тоа е територијата на Синај,